Фудбалската федерација на Македонија вчера со писмено барање се обрати до Министерството за здравство околу изготвување на времена рамка кога би можело да продолжат фудбалските првенства во земјава. Одговорот од Министерството стигна денес, во кое меѓу другото се вели: Имајќи ја во предвид епидемиолошката состојба во државата, во моментов не сме во можност да дадеме временска рамка за тоа кога би можело да се изврши доигрување на првенството 2019-2020 година. При тоа, би сакале да ви обрнеме внимание дека во секоја земја има различен пристап во справувањето со коронавирусот, различен почеток на епидемијата, различен момент на утврдување на локална трансмисија и различни прогнози, се вели во мислењето на Министерството за здравство испратено до Фудбалската федерација на Македонија. Неофицијално Фудбалската федерација планираше екипите да се вратат во тренажен процес на 17 мај, веднаш после завршувањето на вонредната состојба, додека во тој случај првенството ќе продолжеше на 7 јуни. Во моментов Фудбалската федерација и клубовите ќе чекаат Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести да се изјаснат дали ќе издадат дозвола за продолжување на фудбалските активности во земјава, а дури потоа да се одредат термините за евентуалното продолжување на фудбалските првенства.